Дека од добронамерен и празниколюбив народ и денеска на празникот посветен на Свети Николај Чудотворец, традиционално по 19-ти пат, во срцето на градот под Марковите кули, му оддаде слава и почит на светителот, кој од 2005 година е и духовен патрон на градот. Посната светиниколска трпеза, поставена на отворено, за секој еден да може да вкуси од неа колку заадет, придружена со пригодна музичка програма, ја благослови надлежниот архиереј, владиката Петар, кој во својата празнична беседа, а повикувајќи се на мноштвото кризи, помеѓу кои и на духовната, а кои го беше заробиле светот воопшто, ги повика локалните власти овој голем православен празник во градот да се прогласи за неработен ден. Да се прогласи овој ден, барем да биде ден слободен, неработен и сите да се најдеме во храмовите на денешниот ден, сите да прославуваме. Сега кога доаѓавме тука, дечињата од училиштето не забележаа и почнаа да ни тропаат на прозорците да не поздрават. Зошто да не се и тие слободни денеска? Сите да сме слободни, па ако нема друг начин за да се прогласи овој ден да биде неработен ден, односно ден на прослава, ден на заедничко славење на Светиот Николај, нека биде макар и со одработување во друг ден од седмицата, дали ќе биде сабота или некој друг и така натаму и така натаму. Благослов, но и честитки за денешниот празник стигнаа и од локалната самоуправа, која освен редовен покровител, годинава е и домаќин на градската слава. Градоначалникот Борче Јовчевски, истакнувајќи колку Прилеп како град е верен во зачувувањето и одржувањето на традиционалните вредности, рече дека овој настан е само еден од низата на далеку прочуени настани, вклучително и во Гинис од 2008 година и понатаму ќе биде во фокусот на општина Прилеп. Свети Никола е символ на хуманоста, добротворноста и грижа за немоќните и сиромашните. Неговото дело е патоказ и инспирација како да ја градиме нашата заедница врз основа на добрината, разбирањето и солидарноста. Оваа година локалната самоуправа на општина Прилеп ја имаше честа да биде домаќин на градската слава. Со голема посветеност се потрудивме да го одбележиме празникот достојно, во духот на нашите вредности и традиции. Кумството за наредната година го презедоа две успешни прилепски компании, Матадор и Бимфуд. Името на мојата компанија и од името на компанијата Бимфуд, кои што домаќини се во Србија и не се присутни, слават куќна слава. Ви благодарам на сите за честа и ве поканувам година во уште поголем број да прославиме Свети Никола заедно. Инаку, Свети Никола за патрон празник на Прилеп е востановен во 2005 година, а во 2008 година градот и Македонија за првпат влегоа во Гинис со најголемата порција минијатурна посна сарма од 80.191 сармиче со големина на лешник.